Градоначалникот Димитровски ја продолжува практиката што ја започна во својот мандат да организира предновогодишна средба на која ги поканува бизнисмените од Кочани и соседните општини со кои соработува нашата локална самоуправа. На крајот од тековната година, пред присутните представници од бизнис секторот кои дојдоа во хотелот Национал, тој направи кратко резиме на сработеното во годината што изминува, задржувајќи се на дел од инвестициите во инфраструктурата и обезбедувањето подобри услови за развој на стопанството. Димитровски рече дека е задоволен од досегашната соработка со бизнис секторот, изразувајќи надеж дека тоа задоволство е обострано, за што потврда бил и бројот на присутните гости. Мене ми е задоволство што имаме така масовен одзив и што оваа традиција продолжува и понатаму, за да се собереме на едно место и се видиме очи во очи и си размениме искуства, бидејќи сепак се работи за два различни сектора, било да е општински државен, заедно со приватниот сектор. Ние сме поврзани едни со други и сакали или некеле мораме да соработуваме и да се надополнуваме. Димитровски рече дека 2015 година во Кочани ќе биде забележана по ангажирањето на околу 700 работници во стопанските капацитети што се отворија како странски инвестиции, потоа по раздвојувањето на атмосферската од фекалната канализација, асфалтирањето на поголем број улици, како и започнувањето на работите за изградба на браната Речани. Тоа, според првиот човек на општината, биле дел од причините изминатите 12 месеци да се оценат како успешни. Најбитната работа која што е, не знам, најдолгорочна за општината Кочани, односно за младите на општината Кочани, тоа е изградбата на отпочнувањето со проектот на пречистителната станица, колекторот со пречистителната станица на општина Кочани во вредност од 21 милион швајцарски франци. Заради тоа, значи ја оценувам и реално е да ја оценуваат и другите како мощно успешна 2015 година, меѓутоа и како старт за наредните години за уште подобар успех на општината Кочани. На крајот од средбата, во опуштена атмосфера со пригоден коктел, луѓето од бизнис секторот и представниците од локалната власт разменија мислење и искуство од работењето во изминатиот период, посакувајќи со работката да продолжи и да се остварат поголеми успеси во 2016 година.